Najvažno je što se создало jedno drugarstvo, jedno prijateljstvo među penzionerite, to je druženje prodlužuje i po održavanju to na tije 7 dana banjska rekreacija, to što penzionerite го продолжуват тоа пријателство во текот на целата година, па и повеќе. Уште повеќе што доаѓаат дома одморени, бидејќи надминале осаменоста. Во изминатите 5 години, проектот Банско-климатска рекреација на корисниците на пензија ги надмина позитивните очекувања на прифатеност и искористеност. Во овој проект има низа позитивни аспекти, како на пример подобрување на здравјето на повозрасните лица и нивна рекреација и рехабилитација, како и соодветна социјализација и квалитетно исполнето време. Но исто така проектот придонеси за развој на банскиот туризам во Република Македонија, како и за значително подобрување на капацитетите на бањите во Република Македонија. При што од 2010 до 2014 година учествуваа вкупно 27.430 корисници на пензија.